Делови и компоненти за Тесла и Епл произведени во Македонија. Тајванската групација Јагео ги обелодени плановите за проширување на инвестицијата во земјава. Договорот кој беше потпишан во Тајпеј го добива епитетот најголема гринфилд инвестиција во Македонија, со вкупен износ од 205 милиони евра и план за отворање на 3900 работни места во период од 10 години. Позитивното искуство од работењето на Кемет на македонскиот пазар, кој пред две години стана сопственост на тајванската групација, било клучно за одлуката. Направивме многу истражувања во регионот, но две причини за нас беа пресудни да ја одбереме Македонија за оваа инвестиција. Првата беше досегашното 10-годишно искуство од работењето, но и позитивниот однос и поддршка што ја добиваме од страна на владата. Дополнително за нас е важна стабилноста на државата. Јагео планира да изгради два нови производствени капацитета, едниот во Скопје, а вториот во Штип. Првично фокусот ќе биде зоната во непосредна близина на метрополата, каде изградбата треба да стартува во текот на наредната година. За првиот човек на ТИРС, инвестицијата е од големо значење не само поради фактот што досега е најголема, туку што била добиена во конкуренција со земјите од регионот. 205 милиони евра, тоа се реални средства кои што ќе се слеат во Македонија и кои што ќе донесат близу 4000 нови работни места. Со ова покажуваме она што го кажав, дека кога сакаме, знаеме и можеме да оствариме и големи резултати како овој што го правиме денес. Потписот на договорот преку видеоконференциска врска го поздрави и македонскиот премиер Димитар Ковачевски. Тој нагласи дека влезот на Јагео на македонскиот пазар е за доброто на сите граѓани и додаде дека концептот на привлекување на инвестиции давал резултати. Инвестицијата на Јагео отвора можности и за домашните компании кои добиваат можност да станат дел од снабдувачкиот синџир на компанијата. Јагео инаку е основана во 1977 година и се смета за еден од најголемите глобални добавувачи во автомобилската индустрија, зелената енергија и електроника. Има 49 производствени капацитети на глобално ниво, со 40.000 вработени и со годишен обрт од над 4 милиарди долари. Инвестицијата на Јагео значи оптимизам, особено ако се има предвид историјатот на македонско-тајванските односи, кои датираат уште од крајот на минатиот век, кога се случи и она признавање, политичко признавање. Но тоа сега е далечно минато, а она што е важно е иднината, која е со фокус на економијата, развојот на економските односи и секако најавените инвестиции. Алфа телевизија во Тајпеј, Костадин Делимитов.